ке зборуваме за другите имаме аспекти сега. Имаме и представки кај народниот правобранител доставено од родители, имаме и реакции секојдневно на телефон каде што се јавуваат родители, се јавуваат заинтересирани, кажуваат. Што значи недостаток на учебници за голем број ученици? Тоа сакав да. Да, голем број од училиштата во државата се уште ги немаат обезбедено учебниците. Голем број ученици одат на училиште без обезбедено учебно помагало. Законот за учебници за основно и средно образование е јасен дека учебникот представува основно наставно средство и дека со почетокот на учебната година учениците ги добиваат учебниците. Меѓутоа, за жал, не секој дете, а треба да биде така, си замина после првиот ден од училиште со потребните учебници за следење на настава. Царовски, имате увид во ова што го зборува Байрамовска? Морам да истакнам дека, да, Народниот правобранител има надлежност да собира представки, но ние имаме надлежност да директно следиме што се случува во образовниот систем и да тој го подобруваме во континуитет. Во изминатите 7 години може да кажам дека достава на учебници се правеше во најголем дел од времето во второто полугодие. И печатање на учебници од Министерството и набавка на откуп на учебници за оние кои што се со ексклузивни договори. Оваа година се беше на време и учебниците и од откуп и од печатање беа спуштени во училиштата на 1. Септември согласно бројот на побарани учебници од страна на училиштата. Тогаш во посебен софтвер. Што вела дека немаат учебници? Може би станува збор за предмет поедин каде што нема учебник и тие нема да го добијат. Заради тоа што не е произведен, 7-8 одделен има повлечени учебници, се во... И тоа е систем кој што си работал со години позадински, неквалитетно, и не биле доставувани на време учебниците, ни по соодветниот број, а сепак имаме ние увид во Министерството дека се печатело со години во полн потенцијал или со вкупниот број на тираж потребен за учебници, а сепак училиштата во даден момент алармираа дека нема доволен број на учебници. Учебниците во нашата држава, согласно закон на трето одделение, не се печатат секоја година и тоа е во законското решение. Се печати број на потребни учебници побарани од училиштата кон Министерството и тоа е завршено уште во август месец, се спуштени. 25 август беше последниот рок, 1 септември дистрибуирани. Госпоѓо Байрамовска, може би нема да би... да повелете. Не, во овој случај очигледно дека треба да ги ангажирате вашите инспекциски служби за да утврдат во која насока, каде се учебниците за кои што велите дека благовремено се доставени до надлежните училишта на нивно барање, бидејќи одговорно тврдам дека имаме поплаки од граѓани кои што кажуваат дека нивните деца нема добиено учебници. Имаме јавувања од граѓани и имаме невладени организации кои што работат на полето на образованието и барат интервенција од Народниот правобранител, укажувајќи дека особено во помалите места, надвор од Скопје и руралните места, учениците учат и во катастрофални услови и без учебници. Јас целосно со вас се согласувам дека сигурно ќе има различни поплаки за огромниот систем кој што го менаджираме. Но, дека Министерството за образование и наука за прв пат оваа година, на 1. Септември, ги дистрибуираше сите побарани учебници, меѓу кои и за прво сосема нови учебници, и за четврто сосема нови дигитални учебници. Да не заборавиме дека и пред 1. Септември беа спуштени 3300 таблети согласно барањата на обштините, затоа што ние не сме тие кои што директно имаме увид долу, затоа што надлежноста е на обштината. Секогаш